Наспроти екологистите и невладините организации, кои изразија подршка за усвоената иницијатива за прогласување на Шарпланина за национален парк, се огласија ловците, кои не се согласуваат со ова одлука со образложение дека со тоа ловството би имало трајни последици. Во Полошкото подрачје има 5 ловишта за крупен дивеч во ловниот район Тетово и 2 во ловниот район Гостивар. Одловечкото друштво Љуботен од Вратница, која стопанисува со државно ловиште од 2012 година, велат дека тие вложиле во него, а сега постои опција тоа да им биде одземено. До сега ние све сме финансирале тука. И сега кога веќе треба нешто да почнеме да имаме од тоа бенефит чар, автоматски ловните терени ќе ни бидат одземени. Ловечките друштва велат дека не било земено предвид нивното мислење при донесувањето на одлуката, па оттаму бараат владата да им објасни како ќе функционираат и како ќе се заштити дивечот. Ќе бараме преку Ловечката федерација да седнеме заедно, да се договараме со владата, како ние да продолжиме да работиме и како ловечко друштво и како да се одржи балансот на дивиот свет. Од платформата Пријателите на Шара велат дека токму неинформираноста на населението го одложи процесот на прогласување на Шара за заштитено подрачје, што доведе до нерационално користење на нејзините природни ресурси. Од 2015 наваму, кога почнавме да работиме со локалното население, преку конференции, преку анкети и така натаму, значи, стигнавме до информација дека над 84% од луѓето не знаат, но голем број од нив, ако би биле информирани, сака да биде заштитено. Согласно законската процедура, во престојниот период ќе бидат спроведени јавни расправи по предлозите со локалното население, како и сите засегнати страни, и по усогласувањето на мислењата и забелешките ќе бидат изготвени конечни предлози.